Спасителот мој. Зашто милоста повлена нам понизноста слугинка да своја, бидеќи од сега ќе му блажува сите родови. Душата моја го велича Господа. И духот мој се зарадува во Бога Спасителот мој. По посланието на светиот апостол Павле, до Филипјаните чтение. Браќа, бидејќи вие треба да ги имате истите мисли, што ги имаше Исус Христос, кој иако беше во обличје Божјо, не сметаше за гравеш да биде равен на Бога, но сам себе се понизен, откако зема обличје на слуга, и се изеднаше со луѓето, и по вид се покажа како човек. Сам се смирим, откако стана послушен дури до самата смрт, и тоа смртна. И му даде име, што е на секое име, да во името на Исуса, да ги преклони колената на се што е небесно, земно и подземно, и секој јазик да е споведан. Нека Исус Христос е Господ, за слава на Бога Отецо. И на тебе, што ми читаше.
Marija, koja sedna pri nozete Isusovi i goslušaše slovo do Njegovo. Marta pak veći se zafatila su mogu raboti i koga zastana reče: Gospodi, zar ne sakaš da znaješ jer ga sestra mi me ostavi da služam sama, kaži da mi pomogne. No Isus i odgovori i reče: Marto, Marto, ti se griži i se trudiš za mnogu raboti, ama samo jedno je potrebno. Marija go izbra dobri odel, što nema da i se odzeme. Ako go zboruvaše toa, jedna žena izvika od narodi mu reče: Blažena je utroba ta što te nosila i gradit od koji si se hranil. A on reče: Da, no blaženi se i oni.